Во тек е пријавувањето за финансиската поддршка за превоз на студентите која владата предводена од СДСМ ја обезбеди со новиот пакет антикризни мерки. Потсетија денес од СДСМ, повикувајќи ги студентите да аплицираат. Рокот за аплицирање е продолжен и трае до понеделник, 25 декември. Ги повикуваме студентите да се пријават само преку електронскиот портал на Министерството за образование. Студентите е потребно да прикачат само неколку документи како доказ дека се студенти, трансакциска сметка и доказ за висина на месечниот билет за меѓуградски превоз од местото на живеење до местото на студирање. Може да биде фотографија од месечен билет, фискална сметка или принт скрин од цените објавени на веб страницата на превозникот. СДСМ се грижи за студентскиот стандард на младите, а со новиот финансиски пакет ги поддржуваме и учениците.